Во рамки на одбележувањето на Европската недела на креатори, покрај многуте активности, денеска Здружението за информатичко едуцирање Гет Иновација организираше музичка работилница, на која присутните имаа прилика да се запознаат со целиот процес низ кој се поминува, за конечно да се добие финалниот производ. Организаторите велат дека кај младите има одличен одзив и желба за да се научи нешто ново. Секогаш може и подобро, меѓутоа, сите работилници беа посетени досега и денес еве имаме посетеност. Младите сакаат да научат нешто ново, и ова е прв пат, оваа европска иницијатива прв пат се одржува на ниво на цела Европа. И сите градови кои учествуваат за прв пат се домаќини на European Maker Week. Преку повеќето работилници кои се организираа деновиве, младите имаа прилика да се едуцираат во повеќе насоки од општествениот живот, а целта на ваквите настани е да ги поттикнат помладите да бидат што поактивни. Тоа е причината зошто ги организираме, бидејќи навистина младите луѓе наоѓаат инспирација, можат да научат нешто ново. Тоа е најважно, да научат нешто ново кое понатаму ќе ги мотивира да работат. Музиката е еден важен дел од социјалниот живот, а присутните пројавија голем интерес и беа активни на оваа работилница. Затоа јас сакам и да ги охрабрам сите млади што сакат да се занимават со музика, да не се обесхрабруват. Значи, сѐ со тек на време, мислам дека ќе дојде и сѐ е возможно. Знаеме во какви услови живееме, ама треба да се прилагодиме на условите за да оствариме нешто, да створиме дело што подоцна ќе остане и ќе ги едуцира другите. Европската недела на креатори започна на 30 мај, а ќе трае до 5 јуни со голем број на работилници.